Треба да водиме грижа за тоа како се чувствуваме внатре, а не да водиме грижа како треба да изгледаме од надвор. Надворешниот изглед е лажен. Да, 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 но внатрешниот изглед е оној кој што ние лично си го познаваме. И ако бидеме ние, јас не сум совршена, како што и самиот Фројд кажува, колку личноста е посовршена од надвор, таа повеќе има демони од внатре. Тоа е еден цитат кој што одекнува во мојот ум. Токму така, тоа е вистината. Личностите кои што се совршени од надвор во суштина се соочуваат со многу големи проблеми од внатре. Еден од најголемите проблеми е егото, каде што не може да биде контролирано од суперегото. Каде што идот самиот врши притисок. Тоа се психолошки работи кои што прво се изучува психологијата, а потоа преминав на изучување на метафизиката, каде што Свети Василий Острушки мене ме, оттаму појде моето насочување кон метафизика. Психологијата е наука за разумот и таа е разумно да можеме да ги сфатиме работите во нашиот живот, но метафизиката е токму духовниот водич што ни е потребен. И убаво би било да можат сите да ги посетат. Така да не би гледала религија, затоа што на остров не се гледа од која религија си, ниту кој си, ниту како си дојден, ниту како си облечен, ниту што си донел. Битно е со какво срце влегуваш и со колкава верба пристапуваш таму. Јас ќе кажам, на Леон му е Свети Василий еден од омилените, и само омилените. Тоа му е втор дом. Таму Свети Василий ми го воскресна дедот.